Вторник, 10 декември, кратки вести во 12 часот. Последните три години од Охрид во странство се отселиле 1164 лица, од Македонија вкупно 5169, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Намалувањето на работоспособното население во земјава е една од причините поради кои Фискалниот совет деновиве предложи зголемување на старосната граница за одење во пензија на 67 години. Според податоците од пописот од 2002 до 2021 година, бројот на работоспособното население на државно ниво се намалил за 171.317 жители. Последните податоци на Државна статистика покажуваат алармантни резултати. За девет месеци бројот на населението во Македонија се намалило за 2440 лица, а во Охрид намалувањето е 155 лица. Наскоро до морето, побрзо и посигурно. Читатели на Охрид Прес испратија видео и фотографии до редакцијата од градежните работи кои се одвиваат на дел од патниот правец кој ќе води од градот Елбасан во соседна Албанија до граничниот премин Ќафасан со Република Македонија. Истиот е дел од Европскиот коридор 8 и на него се одвиваат градежни работи за пробивање и тампонирање на делницата. Се работи на повеќе делови со мали застои каде што се изведуваат најголемите зафати, посебно кај хотелот Балкан. Работата на овој потек започна пред нешто повеќе од една година. Станува збор за потек од околу 6 километри, а целиот зафат до границата со Македонија треба да заврши за помалку од две години. Информацијата дека охридската оперска дива Миланка Новеска од следната година ќе биде дел од шведскиот хор Ерик Ериксонс Камаркор, апсолутниот врв меѓу професионалните ансамбли, е помеѓу најкоментираните деновиве на Facebook профилот на Охрид Прес. Читателите со максимална и безрезервна поддршка и честитки за Новеска, за која велат дека е гордост на градот и дека треба соодветно да се поддржи. Тел потенцираат дека квалитетот секогаш се цени и дека пред неа се уште поголеми успеси. Во 2013 година нејзиниот Охрид ја додели повелбата Свети Климент Охридски. Времето денес променливо облачно, дува слаб југоисточен ветер, максималната температура во Охрид до 8 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.